На официалната Facebook страница на Александър Митевски и Драган Спасов Дац беше објавено видео од кореографија за нивната песна «Уште ми фалиш», а каде настапуваат четврто одделенците од основното училиште Даме Груев од Битола за време на нивниот патронен празник, а по идеја на учителката Нела Неделковска. Како што во едно интервју изјавија Даци Митевски, тука сме да им ги стоплиме срцата на луѓето. Се надеваме дека и ова видео ќе го направи истото. И како што објавија на фан страницата за оваа кореографија и песна, велат, децата растат и живеат со неа. Ја сакаат оваа песна, се испоставува дека ова дуо го привлече вниманието како на повозрасната публика, така и на најмалата, односно најискрената публика, а тоа се децата.